Вицепремиер од за европски прашања е против референдум за одобрување на преговарачката рамка. Смета дека двотретинско мнозинство во парламентот ќе биде доволно за да се даде легитимитет на процесот. Имаме доволно капацитет и легитимитет на институциите, особено на собранието, да дискутира, да разговара и во еден демократски процес на диалог да се обидеме да дојдеме до двотретинско мнозинство, што е сосема доволна гаранција и доволен легитимитет за уставните измени и без референдум. Маричич подсети на референдумот од 2018 година кој беше бойкотиран и за кој вели дека е научена лекција. Опозицијскиот лидер пак не се откажува од идејата за граѓанско изјаснување која вечерва ги анализира и со извршниот комитет на партијата. Да видиме каков тип на референдум, кога би го почнале, како би го почнале, на што би се насочиле, во што би се фокусирали, така натаму да слушнеме членовите на извршниот комитет на партијата. На референдумот, според најавите, граѓаните ќе треба да се изјаснат дали ја прифаќаат преговарачката рамка заедно со се билатералниот договор со Бугарија, но конкретното прашање допрва ќе се формулира.